his letter. He asked, please don't reply, 'cause the answer to your question, yes, this is goodbye. Yes, this is goodbye. Ooh, love letter. Love letter. Goodbye, my love. Don't cry, my love. Добро вечер на сите и добре дојдовте на гала вечерта, Пич гала вечерта на раскажување женски приказни за прв пат во есенско октомвриско издание, наместо во март, по повод 8 март, од разбирливи причини, секако поради пандемијата. Моравме оваа година малку да го одложиме овој настан. Ние сме Ана и Румена, познати како Пич, иницијатива која што се занимава со зачувување и продолжување на женската устна историја и се обидува да ги нормализира и промовира женските искуства. Односно, истовремено даде и слободен простор за споделување на секаков тип на приказни кои што не толку често добиваат јавност и кои што многу често остануваат само во затворени кругови. Ќе почнам да ви ги кажам на почетокот правилата на игра. Сигурна сум дека големиот дел од вас веќе се запознаени со каков е концептот на Пич Прич, но еве уште еднаш. Обично имаме 6 говорнички. Вечерва, за жал, Сашка Цветковска не можеше да дојде, ни прати порака, ќе прочитам од неа тоа што ни го испрати. Секоја раскажувачка раскажува приказна на зададена тема. Обично приказните се кратки, околу 10 минути. Со тоа што ние навистина немаме појма, ни јас ни Ана, исто како и вие публиката, не знаеме што ќе раскажуваат нашите говорнички вечерва, така што за нас е тоа исто толку големо изненадување како што е за нас. Не ги спремаме со нашите говорнички, им веруваме и не знаеме дали ќе раскажат вистината или измислена приказна исто така, затоа сме нели вечер на раскажување приказни, а темата денеска е љубовни писма. Да, љубовни писма е тема која што веќе едно подолго време се крчкаше како опција за некој од нашите настани, особено инспирирана од дел од пораките што самите ги добиваме во инбокс или што ги споделуваме меѓу себе. И така конечно дојдовме до овој ден кога темата официјално е љубовни писма. Тоа е една доста традиционална форма на искажување љубов која што добива сега сосем нови видови, начини на изразување во дигиталната ера. Меѓутоа, она што ние се трудиме да го направиме е изразувањето на љубовта и љубовните писма да го разгледаме низ призмата на согласноста и низ призмата на доминација и односите на моќ. Ќе видиме на каков начин нашите раскажувачки ќе го направат тоа. Инаку, од несмесни и скромно срочени реченички до претенциозни висини на поетскиот израз, љубовните писма се насекаде и вешто се трансформираат, кажавме веќе во дигиталната ера, па ќе видиме што нашите раскажувачки ќе имаат да кажат во врска со тоа. Сега малку ќе излезам од сценариото, ама ми текна дека имаме и визуелни исто љубовни писма, како, например, Курт Трети, што ги нарече Јана, пријателката Dick Pics, би сакала да остане тој збор во нашиот јазик. Во однос на темата, сакам уште неколку работи да спомнам. Љубов, таа така, обично би рекла за феминистички настан чудна тема, но и љубовта во рамките на тоа што се очекува од жена која што треба сериозно да излезе надвор во јавноста и да биде сватена како сериозна, е исто така неочекувана тема, затоа што, мислам, тоа е дури субверзивно да се зборува за љубовта, бидејќи, еве, замислете си во светот на книжевноста, например, секој пат кога жена зборува за љубовта, тоа се смета за сентиментално, се смета за патетично, таа книжевност се смета за, нели, љубовно романче, така има деминутив дури во однос на жанрот. А од друга страна, мажите кога зборуваат за љубовта во книжевноста, па тоа е големо искуство дојдено од длабините на поетската душа, обично е со некаква вознесеност пропратено, и многу често не се ни размислува за тоа дали тука има некаква согласност и дали можеби некоја жена сакала да го добива тоа внимание, дали, например, Примицова била пресреќна што цел град зборувал за неа додека Прешерн пишувал песни, или пак не знам дали писмата на Кочо Рацин напишани во крв исто така биле постакувани.
Така што тоа е една многу интересна тема која што денешен аспект се разгледува малку поинаку, па ќе видиме денеска како низ која призма ќе ја сватат и нашите раскажувачки. Да, како и секогаш имаме повеќе извонредни раскажувачки со нас. Започнуваме од Марина Костова, која што е заменичка главна уредничка на дигиталната и членка на основачкиот состав на дигиталната редакција, сакам да кажам. Исто така е една од нашите најреномирани филмски критичарки и наградувани новинарки. Била исто така помошничка главна уредничка на дневникот, на дневниот весник Вест, и член исто така на основачкиот состав, а и авторка е на монографијата Пред дождот. Манчевски. Се извинувам, да, повели Марина, Манчевски. Кога ми се јави Ана да ме покани на Pitch Preach, речи си во исто време налетав на два цитата. Едниот од непознат автор вика The shortest distance between two people is a story. Најкусото растојание меѓу двајца е приказна. Вториот е една реплика од Пурпурната роза на Кајро од Вуди Ален и вика I just met a wonderful new man. He's fictional, but you can't have everything. Само што запознав прекрасен нов човек, нов маж. Фиктивен е, ама не можеш се да имаш. И си реков, ништо, нема бегање, Pitch Preach ми е судбина. Елем, не памтам кој прв почна, дали јас или колегата. Бевме тазе вработени обајцата начитани, исти книжевни референции, ни се погоди муаветот и почна преписката. Еден ден он ќе ми остави писмо, еден ден јас ќе му оставам писмо. И воопшто не се сеќавам што пишувавме во тие писма. Само памтам дека ми беше страшно возбудливо и пишувањето и читањето. Исто како кога ќе те фати некоја книга и ти се тресат рацете, едва чекаш да видиш што има на следната страница. Знам дека многу ми беше кејф да пишувам текстови. Не знам дали разменувавме блискост. Не сум баш сигурна, затоа што не верувам дека тој разбрал нешто за мене, ниту па ја разбрав нешто посебно за него. Ама споделувавме мерак за текст повеќе отколку некаков љубовен мерак. И знам дека, се сеќавам, например, дека во неговите писма имаше често колажи. Јас сакав дворед-проред да пишувам. И така траеше тоа некое време. Ние цел ден бевме практично на работа, но никогаш не зборувавме. Нашата единствена комуникација беше преку тие писма. И, како и некоја чудна етикеција, како и во сегашно време, никогаш не рефериравме на писмата, не зборувавме за писмата. Значи, тоа што е напишано, останува напишано, не се зборува за тоа. И траеше тоа така една низа со денови, не памтам дали беше месец, повеќе месеци, на машина искуцани, многу хипстерски сега. И еднаш на една прослава, така на полупијано се залапавме и тоа беше нешто кусо, ама ја бев прилично сигурна дека сакам само на тоа да остане, затоа што не сакав, мислам, знаев дека ќе биде само уште еден во долгата низа one night стендови, од кои што тогаш се состоеше мојот љубовен живот и просто ми беше жал така да се материализира тоа. И така тоа некако заврши, ама после таа вечер преписката почна да замира полека. Не беше тоа нешто изнасилено или така. На втор ден, на 3 дена, на 4, на една недела и на крај запре, сосема запре. Тие писма уште ги чувам, ги преживеа сите преселби, ама никогаш не сум им се навратила од тогаш. При
признавам дека едно 3 секунди бев во искушение сега за пич прич да ги погледнам, ама размислив и си рекав, хајде не ја расипувам петката, ќе им се навратам некад кој ќе се пензионирам. Инаку имам плани за кога ќе се пензионирам. Имам план, ако доживеам 80 години, да ги најдам моите омилени љубовници и да им ја кажам мојата најомилена реплика од Фани Александар на Бергман. Беше прекрасен љубовник, беше сладок љубовник, како шумски јаготки. Прекрасно. Ми многу убаво. Мислам, еве, тоа што зборувавме за љубовта, како не мора да биде сватена како нешто сентиментално, него еве напротив, нешто многу длабоко и сладко. А и ми се допадна твојот мерак за текст, не толку мерак за љубов. И само ќе кажам, една моја пријателка пред некој време ми рече: ама не ми треба мене љубовник, само сакам со некој да се допишувам. Така што се случува, мислам. Ивана Смилевска е нашата следна раскажувачка. Дипломка е на катедрата за општа и компаративна книжевност. Вечерва доста новинарки имаме тука со нас и таа е новинарка, пишува текстови од областа на културата, родовите прашања и така натаму. Ивана исто така подучува креативно пишување и има блог за прашањата во македонскиот јазик, ако не се лажам, или да не погрешив. Во добри денови го водам блогот за фикција, ама само во добри. Па се надевам дека ќе имаш уште подобри. Понатаму, Ивана, повели. Здраво, како сте? Јас да ви составам сега со мојата приказна. Значи, љубовни писма сум добивала, ама и сум пишувала. Кога бев средно, многу сакав машина за пишување, машина за куцање. И бев цела таква вознесена, како што кажува Румана. Пишував сомнителна поезија. И еден ден мајка ми улетува онако во соба, како што знаат мајките, и ми вика: леле, имаш стигнато нешто по пошта за тебе, не знам што е, да не е покана за суд, сите тие салтанати. Не беше покана за суд, беше малку полоша. Некој ми имаше испишано, имаше напишано љубовна поезија, ама не беше ништо невидено, затоа што беше напишана мојата љубовна поезија, ја што ја имам објавувано на блоговите, ама беше искуцана на машина за пишување. На некој начин тоа беше моето прво писмо, уште не знам кој го има пратено, меѓутоа беше очигледно дека тој што го пратил дошол до кај мене дома и го ставил во сандаче, зашто писмото немаше поштанска марка. Сега тој што го пратил писмото, за жал, ја избрал мојата поезија, не мене, а можевме да имаме толку многу. И уште не знам кој е, ама еве да го поздравам, топтан со фамилијата, него. И сега, од кога се случи тоа, нели? Моите решија, ќе ти купиме машина за пишување, само секакви будали да не се шетаат тука, за мир во куќи, кој што би рекле, нели, некој. И потоа почнав да одам на ОКК и таму со колешките класични кики. Имаш машина за куцање, не си напишала љубовно писмо, .mp3. Сега писмото на вистина не беше трансплантирано, беше машината беше купена на втора рака, се збунив малку. Не беше трансплантирана и најверојатно на неа не се пишувале љубовни писма, туку некои документи досадни од фирма, што после предпоставувам се праќале по гула писмоносец како побрза алтернатива на поштата. Не се. Мене почнаа да ме чешаат типците и викаме со другарките, ајде ќе пишуваме љубовни писма од ОКК, нели треба да се кале занаатот. И во целиот тој процес на пишување љубовни писма кон нивните, нели, тогашни љубови, јас, како што сум родена под несрекна звезда, завршив да бидам ghostwriter. И ја рециклирав, нели, таа вознесена поезија од средно, ама додавав тука некој тук-там стихови, за да, нели, тоа биде нашталувано според потребите на другарките.
И се сеќавам во една прилика, не само што ја напишав, туку ја искуцав песната и другарка ми тоа писмото го напрска со онакво спрејче од Victoria's Secret, затоа што типот во некоја, дотичниот тип во некоја прилика е рекол дека многу убаво мириса, попочнале да си раскажуваат, она му кажала дека е тоа заработено грдно од work and travel money, па уметници култура, па тука ќе се урива капитализмот. Сега капитализмот мислам дека они не го урна, исто како што јас имав неуспешна кариера како ghostwriter на љубовна поезија. Во целите тие испратени писма имаше некои што завршија неславно, тие некои љубови на другарките, нели? Некои завршија со happy ending, ама јас во тие понатамошни разврски љубовни за жал или во среќа во некои ситуации не учествував. Сега тука негде завршува аналогниот, а почнува дигиталниот дел од мојата приказна. ЗДР како си? Последен пат кога броев, од оваа порака од еден ист човек ја имам добиено 38 пати и 38 пати го имам оставено на син. Вие вака колку такви љубовни писма сте добиле? Многу. Сега дикпикови не сум добила, меѓутоа тие се многу честа појава и тука се многу честа појава. И сега кога седиме у друштво со другари и другарки, не зборуваме за тоа како да го срушиме капитализмот, ама зборуваме како да се направи некоја промена преку интернет. Како, нели, последни Дон Кихоти. И малце ќе ми потече носот ладничко, ама и немам време за теорија и за идеализам, меѓутоа она што сакам да кажам дека нели комуникацијата што е во реалноста се пресликува и во комуникацијата што е на интернет. И сега малце зезнато што тоа што тие некои работи што би биле забранети во реалноста, таму не се регулирани, особено кога доаѓа збор за сексуално вознемирување. Како новинарка пробав да сакав да некако да допринесам на темава, придонесам и почнав да барам некои текстови каде што во дикпиковите, например, се забранети. Има такви некои фини места за 7 брда и планини. И викам, добро, ајде ќе го преведам, ќе го пренесам овој текст, таман да се отвори некоја комуникација во јавноста за тоа, дека се случува, знаеме сите. И тргнав да прашувам во Facebook групи и форуми како да преведам дикпик, со тоа што како тоа може да се пренесе симпатично во наслов, нели колку што може тоа да биде пренесено симпатично во наслов. И ниту еден административец на некоја таква Facebook група не ми го одобри постот и јас си останав така. Сега во феминистичките кулуари, еве како што каже Румана, имаме предлог тоа да биде куртрет, ама еве сакам да искористам приликава дека тука сме повеќето сите скоро новинарки, па да видам да падне некој сензус како ова да го преведуваме во наслови. Еве јас ако треба да дадам предлог, нека биде пенисаж. Тоа ми е майк дропот, така што... Благодарим, Ивана. Убав еден осврт на тоа како едно растење, една иницијација почнува аналогно, а завршува во дигитална ера и како горе-долу истите работи само стануваат по-истакнати, дури може би посериозни со дигиталната, нели со интернетот, со експанзијата на интернетот, кај што сега стварно секој речиси има пристап до секого, барем на некаков маргинален начин и вознемирувањето има и многу предности, меѓутоа вознемирувањето станува многу полесно.
Ти благодарам за овој осврт. Нашата следна раскажувачка е Елена Гаговска, која што е феминистка и левичарка која е заинтересирана за антирасизам, работнички права, ЛГБТИ права и интерсекцијски феминизам, секако. Писателка која што никогаш не можела обскурно да пишува на сложени теми и се труди секогаш политичките и феминистичките прашања да ги обработи на начин кој што ќе ги направи разбирливи и блиски до секој читател. Инаку, во слободното време многу сака да готви храна за своите пријатели. Повели, Елена. Фала на. Кога Румен ме покани да зборувам за Pitch Preach, знаев дека темата ќе биде вака како за сексуално вознемирување онлайн и реално јас дефинитивно имам добиено пораки кои што раскажуваше Ивана, као на Инста некој кој ти пише само здраво или уште подобро кој ти пише само здр, као го мрзало цел збор да напише и после пак очекува од тебе муабет некако да му најдеш тема иако не си ја барал пораката. Али како и да, јас решив дека некако не сакам 10 минути да зборувам за сексуално вознемирување онлайн, пошто мислам дека доволно имам пишувано за темата. И решив дека некако во феминизмот мислам дека некогаш ни требаат повеќе визии за што всушност може да добиеме како придобив као довата и од сексуалната еднаквост. Бидејќи мислам дека знаеме отприлика против што се бориме против сексизам, сексуално вознемирување и насилство, политичко насилство, хомофобија, трансфобија. Ама ретко мислам дека да знаеме дека се бориме против овие опресивни структури, но за каков свет се залагаме. Мислам дека ретко даваме некоја јасна визија. И почнав да размислувам за тоа и мислам дека јас лично се залагам за свет каде што ние би требало да можеме да искусиме и да дадеме што е можно повеќе љубов. И мислам дека таков свет е невозможен без феминизам. И кога почнав да се спремам за настанот, размислував нормално за љубовните писма како литературен жанр и мислам дека стварно како што кажа до сега е реално многу хетеронормативен жанр. Да, можат квир луѓе хипотетички пишуваат љубовни писма, ама мислам дека традиционално овој формат најчесто се состои од тоа еден хетеросексуален маж да пишува љубовно писмо на една хетеросексуална жена, каде што тој е љубовниот субјект, а тај е љубовниот објект. Тој ја дава љубовта, таа ја прива. И интересно е што овде може да се види таа хетеронормативност и во овој жанр. Секој според својот род треба да искуси оваа љубов, романтична љубов, во рамките на тие родови улоги. И секако оваа динамика не ја гледаме само во тие традиционални љубовни писма, но се појавува, како што каже Ивана до сега, во дигиталниот свет и во некои такви минималистички Инстаграм љубовни писма. И мислам дека се тоа е дел од еден поголем општествен љубовен јазик, кој мислам дека за жал има многу лимитиран вокабулар. Заради општествените норми кои ги поставува патриархатот, љубовта во голема мера ја искусуваме не на некој органски начин, туку во рамките на самиот патриархат, кој ни кажува всушност каква љубов ние би требало да сакаме. И според патриархатот, најдобрата и најодобрената љубов, наводно, е само ако, да речеме, мажот го направи првиот потек, ако врската е хетеросексуална и моногамна, ако планирате да имате деца, ако планирате да стапите во брак, ако мажот е тој што ја запроси жената и така натаму. И можеби овие ствари во одредени кругови не изгледаат малце смешно и малце традиционално, ама мислам дека мораме да размислиме малце критички за што ни наметнува патриархатот, особено кога е во прашање романтична љубов, бидејќи одредена љубов ја гледа како помалце вредна. Не дај Боже да си геј или би, да се гледате со повеќе луѓе, не дај Боже тие луѓе се од различни родови, одма паника. Колку и да изгледаат до некда смешно овие ствари, реално се толку многу интернализирани, што на крај мислиме дека ние вистински баш овие нешта ги сакаме, по баш овој редослед и оваа формула. Толку се длабоко вкоренети овие норми, што мислам дека не сваќаме колку ни е регулирано ствари љубовта во нашето општество.
И исто така мислам дека не смееме да заборавиме дека љубовта не е регулирана само во рамките на на романтичните хетеросексуални врски, туку и другите љубовни релации во нашите животи се вака регулирани. Например, многу голема важност се дава на мајчинската љубов, која една мајка треба да искусува кон низините деца. И не дај Боже мајката да не ја искусува љубов баш на тој општествено очекуван начин, или не дај Боже да има постпартум депресија, тогаш одма се гледа дека она е некако лоша мајка. А истите стандарди не важат за татковците кои наводно немаат мајчински инстинкт. И исто така патриархатот ја регулира и љубовта која децата после во рамките на патриархалното семејство треба да ја чувствуваат кон други роднини, пример родители, баби, дедовци, чичковци и така натаму, без разлика дали имаат нешто заедничко со луѓето со кои се поврзани на роднински начин. Едноставно очекувано дека низ целиот живот ќе имаме одредени семејни релации кои би требало да траат со децении и едноставно треба таа љубов да продолжиме да чувствуваме само бидејќи така некако очекувана. И има отприлика некој биолошки аргумент за ова, а сите знаеме дека ова е уствари општествена норма. И не сакам публиката некако погрешно ве сфати, со себе окей ако имате добри односи со семејството или ако си сакате своите родители. Јас ги сакам моите родители до дана настанов. Ама мислам дека стварно треба да размислиме за начините преку кои патриархатот ја регулира љубовта и како всушност ни ја лимитира среќата која можеме да ја искусиме. Бидејќи во патриархатот постои хиерархија на љубов, каде најважната веројатно е брачната хетеросексуална моногамна љубов и можеби на второ место доаѓа мајчинската љубов према децата. Но што за другите љубовни релации кои ги искусуваме? Што со пријателската љубов? Зошто не ја славиме пријателската љубов на начинот на кој што ја славиме романтичната љубов? Заради пријателствата не се еден вид на романтични релации. Лично сметам дека многу од моите пријателства имаат или имале порано некаква романтична компонента, бидејќи под романтика едноставно не разбирам некои клишеа како, не знам, вечера под цвеќе или нешто тако. Туку разбирам, туку романтичната љубов ја разбирам како една емоционална интимност која можеме да ја искусиме со луѓе од било кој род. Како пример, кој имаш убаво искачање со другар или другарка, изборувате за се што за ментално здравје, за важните со ништа капитализмот може би дискутирате и што ако после некој вакви искачања не се залапате, готово тоа некако не е романтично. Мислам дека има романтични елементи и заради патриархатот треба тие да ги игнорираме и да ги изолираме романтичната љубов само да биде насочена кон една личност. Исто така пред неколку месеци бев на едно предавање и некој кажа дека пријателствата се единствените општествени релации кои можат на некој начин да се бидат одделени од капитализмот. И многу ме замисли ова, бидејќи размислував за моите пријателски релации и мислам дека скоро со никој немам некоја директна економска релација, што е многу различно од луѓето во семејството. Пошто пример, да, го сакам дечко ми, живееме заедно, се супер, ама на крајот на месецот треба да размислиме окей, сега како ќе поделиме киријата. И со тоа ни станува врската автоматски некоја економска релација, што е исто и во самото семејство кога децата зависат од родителите. Ама кај пријателите ова не функционира баш на ист начин. И кај пријателите можно е да нема оваа економска релација и плюс често нема толку многу патриархални конотации кога се во прашање пријателите. Тие не се нас ни дечковци, ни девојки, ниту пак роднини кон кои осеќаме некоја фамилиарна обврска. И ако во некој момент веќе не поврзува ништо со пријателите, немаме што му да се направиме, едноставно не постои очекување дека тие ќе останат покрај нас цел живот, бидејќи веројатно немаме веќе ништо заедничко. Тие што ќе ти останат пријатели подолго време или во моментот да се пријатели, носат активна одлука да имаат одредена релација со тебе. И ама сепак би рекла дека овој вид на љубов се наоѓа многу ниско на патриархалната љубовна хиерархија,
бидејќи нема никаков еквивалент на као леле, добро, Елана, фати дечко, нема да остане стара мом за пријателите. И негувањето на пријателствата едноставно не се наоѓа на истата листа на патриархални приоритети како што се стапување во брак или имање деца. И заради тоа мислам дека љубовта кон пријателите може да биде една од најрадикалните форми на љубов, бидејќи има најголем потенцијал да биде одделна и од патриархатот и од капитализмот. И сметам дека за да се вреднува оваа љубов повеќе, потребно ни е многу повеќе феминизам и заедништво. И за крај, може ова е малце чизи или сентиментално, ама кога размислував повеќе за жанрот на љубовното писмо, решив некако да не се откажам до крај од овој жанр и решив да напишам кратко љубовно писмо кон некои од моите пријатели кои ментално се дел од мојот живот, вклучително дечко ми, брат ми, братучетка ми, кои без разлика што со нив немам романтични, извинете, иако со нив имам романтични или фамилиарни релации, сепак ги сметам за едни од најблиските пријатели, така што еве го моето кратко љубовно писмо. До Окер, Наде, Борјан, Никола, Несан, Раф, Сара, Кате, Барт, Ерик, Лиса, Висар, Лирем, Бојан, Андерс, Ели, Стефан, Џулија, Филекс, Галена. Фала ви на сите што се дел од мојот живот. Љубовта која чувствувам према секој од вас е многу различна и комплетно валидна на свој начин. Со некој од вас се гледам почесто, со некој поретко, но секој од вас ме исполнува на различен начин и допринесува до чувство на заедништво кој не може да замислам дека постои. Може би ќе изгубиме контакт во иднина и тоа е окей, но сакам да знаете дека ми е многу мило што ве знам сега и што активно одлучувате да сте дел од мојот живот. Со многу љубов, Елана. Фала ти, Елена, посебно за овој емоционален крај. Нема да заборавиме на влажни соништа капитализам пропратено со лапање, оти вечер одиме во лакања. Пазете што правите. И во продолжение, кратко љубовно, ќе прочитам краткото писмо на Сашка Цветковска, нашата позната новинарка, истражувачка новинарка, во моментов е заглави на мисија, би рекла, и ми го прати ова пред да дојдеме, мислам баш на самиот почеток на Пич Прич, така што, ако ми дозволите, кратко е 3 минути, ќе ви го прочитам. Единственото љубовно писмо на Сашка. Не добивам љубовни писма, освен во форми на закани или лажни изјави од луѓе кои никогаш не ме сакале, ама имам напишано едно, ако може да се каже така, само едно. Немаше дилеми дека ќе го прифатам статусот на гневната жена, уште кога имав 16 години, и го напишав моето прво љубовно писмо до сите девојчиња на овој свет. Ви текнува на гневната жена? Она што сака повеќе од она да биде само силата зад успехот на некој маж. Таа е обично гневна и тоа никогаш не е добро, ако не планирате живот од 100 години самотија, од онаа гневната жена тоа ја чека. Управата на најугледната гимназија во Републиката и таа година, како и секоја друга, ги покани сите своји ученици да се надпреваруваат на престижните младински ораторски вечери, организирани од Правниот факултет Јустинијан I, институцијата која што треба да ги обликува умовите на добар дел од идните креатори на политики и лидери. Правилата се вакви. Пишувајте есеј, истите ги презентирате напамет и со внимателно смислен настап пред соучениците и професорите. Најдобриот есеј, односно најдобриот говорник што има што да каже и порача, е оној кој победува и училиштето го испраќа својот ученик на ораторските вечери. Јас бев девојчето што сака да стане новинар и да работи во Обединетите нации. Ова за мене беше важно. Мојот говор го носеше следниот наслов. Зошто момчињата признаваат и отворено зборуваат дека мастурбираат, а девојчињата не? Директорот беше згрозен, како и целиот професорски колегиум. Само што одек на насловот, веќе не ми беше дозволено да го презентирам мојот говор, моето прво љубовно писмо напишано до сите девојчиња на овој свет. Победи говорникот кој одбра да говори за убавината на државата и проблемот со името. Секако, тоа беше вклопено во вкусот и игнорантноста на почитуваните академици кои од прилика вака ги замислуваат идните умови на државата. Не допрев до сите, не, иако сакав.
Од секогаш сакав да зборувам за многу нешта, а тогаш за тоа како се чувствуваме во сексуалните интимни односи и како се чувствуваме во нашето тело. Така системот системски го скрши моето срце кога одби да го чуе моето прво љубовно писмо. Од тогаш не пишувам писма, но затоа зборувам повеќе и останав онаа гневна, непосакувана жена. Заради мојата работа, заради тоа што сум жена онаму каде што многумина сметаат дека не ми е местото, речиси и никој не ми пишува љубовни писма. Оние кои тоа го правеле понекогаш биле ангажирани да ме следат, други да ме искористат, трети да видат само како е, понекогаш едноставно да се пофалат. Но никогаш не бев доволно жена, доволно добра идна мајка, доволно слаба, доволно убава, доволно тивка, доволно питома и доволно свесна дека мојата сила морам да ја употребам за нечи туѓ машки успех, а не за својот. Никогаш не зажалив за мојот избор, иако писмата и не беа баш љубовни. Браво, Сашка! Аплауз во отсуство за Сашка. И се надеваме дека на следната ораторска вечер може би ќе имаме конечно муабет за тоа зошто девојчињата не зборуваат за мастурбацијата. Ајде да најавиме и следната говорничка. Катерина Ивановска, нашиот познат топ модел со меѓународна кариера, која што, освен тоа што ги освои модните писти низ целиот свет, и исто така имаше и глумачка кариера кај нас. Така што Катерина те молам повели. Фала. Имам голема трема кога станува збор за јавен настап, така што не сте морале стварно да доаѓате во волкав број, но ви благодарам на вашето внимание. Ако ми мутира гласот како на 13 годишно момче, извинете, не дека ми е нешто понежен. Кога ми се јави до мене и ми кажа зашто ќе се раскажува вечерва, тоа се љубовни писма во заграда, нели можеме, ако имаме искуство со дикпиков или со грозни некои пораки, јас си реков, не сакам да ве разлигавам вечерва со љубовни писма и за жал ги одбрав баш оние грозни пораки. Сакам да кажам дека не сум појака или поголема жена од вас, напротив, сум многу емотивна, сум многу ранлива, често знам да заплачам, а особено овој период, но најсилна сум и најхрабра сум кога треба да се заштитам себе си и кога треба да ги заштитам луѓето што ги сакам. Ке кажам сега во прво лице дека зборам јасно, ова е за сите жени. Кога оставам или кога оставаме, ние сме секогаш криви. Јас сум крива, ствари, кога оставам или кога ме оставаат, јас сум крива. Затоа што крив маж во оваа земја не постои, почнувајќи од подлицичар, па се до моите љубовници. Жената жената овде, кога е во право и крива, никогаш не сме доволно добри. Убавите жени сме по дефолт глупави, паметните жени сме по дефолт грди, или сме преслаби, или сме предебели, или сме промискуитетни, или сме фригидни. Што и да направиме, никогаш нема да ги задоволиме другите. Па затоа јас решив да прочитам еден ремикс од пораки што сум ги добила низ овие години, па да почнеме. Ево душа, ево тело, еве се црно на бело се шалам. Ова е повеќе од турбофолк сега што ќе ви прочитам. Па можам да почнам. Многу ми е жал што децата мои ќе го слушаат ова за едно 15 години на YouTube, но ова е приказ на отлично искуство. Што да правам, немам имагинација за да измислувам. Да почнам. Ти немаш душа, курво една. Акреп ќе видиш што ќе ти направам. Дролја ниско буџетна. Од очи само кур ти искача, засрами се. Не знам што е срамотно тука. Кажете ми вие, но ќе продолжам понатаму. Мизерно пајдуро, немаш 2 грама мозок. Имаш празна душа, гадуро една гадуросана. Ке те блокирам, гаду еден мизерен. Ке ги скршам сите заби на таа погана уста, па да видам после кој ќе те спасува. Благо ретардиран малумнику. Глупачо една проста, ти си биполарна, оди на психијатар. Сега ќе видиш ти кој сум јас. И ова траеше, морам да признам дека понекогаш
траи уште на психичко малтретирање, но ништо не боли повеќе од ништо. Едноставно престанав да ги читам пораките, само ги бришев и тоа е тоа. Кратка, мала хорор приказна од моја страна. Бев кратка затоа што е ладно. Браво! Кратко, но јасно. За жал, да. Слушајќи оваа кратка хорор приказна, но не знам дали ми е мило или ме интересира визуелниот елемент што го имаш во инбоксот да го видам. Веројатно не ме интересира. Не? Добро. Агресија, чиста вербална. Добро. Интересно дека и кај Кики во поракиве феминатививе исто не ги употребуваат, ме изненади. Да, Не со тоа се малоумник. покажува сериозност. Значи, машкиот род Малоумнику, да. имплицира дека работата отишла на вистина во голема мера. Добро, стигнуваме до нашата последна раскажувачка за вечерва. Малку кратко ни трае пич причав, ама со оглед на тоа што ни студи на сите, претпоставувам, може би добро дојдено ке. Маја Казакова во 1985 година настапувала на Златно славече. Инаку е новинарка и работи во Jazz FM и Метрополис радио, а пред известно време глумела во краткометражен филм, а нема ни книга напишана. Да, така Повели, се Маја. представив. Па ме праша, кажи нешто за себе и ја некако без веза ме нарумена и враќам назад и викам, извини, ја немам книга напишана. Да кажам, не сум ни новинарка, пошто не пишувам, него тоа што напишале новинарите, ја го коментирам најчесто во емисијата. Кога ќе ме викна да се дружам со женишта, косава ми се крева, стварно. Мислам, не можам, цел живот сум со женишта. И некако така ми е, вакви собиранки ми се нешто, све е комплицирано, нешто они само филозофираат, нешто они само знаат, нешто не знам шо. Ама на супер манифестација ме викна, приредба, шо е, гала. И се упознав со Румена пред некое време и она одушевена од моето раскажување за моите, па не беа тоа писма за оние слики не срамотни. И ме покани, супер ми е. Инаку, по совет на една докторка, кожен лекар, одам, ми излезе тука нешто на деколтето и одам кај нејзи и она ми вика, Маја, кожата памти. Ако ви се случил некој стрес, не ви, другарка ми е на ти уствари беше. Ако ти се случил некој стрес пред неколку години, може сега да излезе на виделина на кожата. Да ти кажам, физичката работа ослободува. Да земеш дома да копаш за двор, знам дека имаш двор, перијам боли, кречи, преместувај намештај. Ја викам, па еве доктор ке бев до крстот за викенд. Со кого? Викам, со другарки. Па што се ти еднополови дружења, Маја? Ја продолжавам со еднополовите дружења. Во животот сум добила само едно љубовно писмо, ќе кажам кога ќе дое ред за тоа, од 3 зборе. А инаку, мојата мајка пред да се најде со татко ми била во врска со некој Коста, значи ова 60 и неке, и Коста трга за Канада и вика ќе ти праќам писма од таму, па после некој време да се договориме и ти да доеш. Коста праќал писма, баба ми не ги давала на мајка ми. Што човек треба да си да не ги даваш писмата на твоето дете? Љубов е прашање. Добро, може би мајка ми да тргнала сега за Канада, сигурно немала да ми биде мајка, но после тоа се наоѓа со татко ми и татко ми не ја одговарал на баба ми, што значи установивме дека она не била нешто у реду, ништо не ја одговарало на баба ми. И добро, и само што сум се родила, татко ми отишол да полага некои испити во Белград, да од фирма го пратиле да се доучи таму нешто. Спиел у Хотел Славија и на меморандуми од овие меморандуми со логото на Хотел Славија ги пишувал писмата тажни. Демек он бил осамен таму и едва чекал да дое да не види. Ова мајка ми после си ги коментира писмата, па пишува. Вчера символот на нашата љубов, јас,
Наполни еден месец. Сакам да кажам само дека неизмерно те сакам и само живеам за вас две. Те сака со полно љубов твој Ѓоке. Потоа праќа нешто друго кратко. Милион пати те сакам. Козата, никнейм ми било козата, козичето, козата, дека сум била плава со кратко косиче, така сладка. Козата не сака да ми каже тато по телефон. Те молам, чувај ја и кога ќе дојдам, и двете ќе ве сакам. Иде се друго, второто писмо. Ова ми е второ писмо откако ти и јас сме заедно. Се сеќавам на првото кога наша мајчка имаше само еден месец, а јас полнев 29 години. Тогаш ми беше многу тешко, бидејќи не можев со вас двете да го прославиме првиот месец на това толку мило и нежно дете. И сега ми е многу тешко, злато мое. Се плашам дека не можам без вас повеќе. Поточно, не можам подолго време да сум одвоен од вас. Не знам дали е нормално, но двете многу ве сакам. Помислата дека уште 2 недели ќе бидам одделен од вас ме убива. Не можам двете да ве љубам. А това козиче не сака ништо да ми каже по телефон. Пак се жали дека ја не му зборам ништо на телефона, не знам да зборам, мислам како да ви кажам, пошто сум мала. Се плашам да не ме заборави, а ти, злато мое, се надевам дека нема да ме заборавиш, нели? И сега... Има уште 2 реченици, мајка ми што му одговара. Она поише технички работи, бе ваму, го видов оној, те поздравија комшиите. И сега ме правда мене. Маја е многу... Еве се. Се надевам дека го доби моето вчерашно писмо. Козичето и јас сме добри. Да видиш колку е полетна, како изводи, но не сака да зборува. Сега си викам, ја не сум сакала да зборувам, нешто не вреди. Мајка ми кажа, да бе, Мацо, дока и 2 години ништо не збореше, после кога се отвори. Драги Ѓоке, сакам да си дојдеш, со нетрпение те чекам. Им кажав на колешките дека си го положил испитот со 9, сега треба да ги часнам кафе. Тоа се нивните преписки, кои морав да ви ги кажам, затоа што јас сум таму. Инаку, мајка ми ги чита пред некој ден на телефон, јас се расплакав. И плачам, а она... Ка, мама, што се смееш? Па види вика што ми пишува. Не се сеќавам, бил тажен, нешто сме му фалеле. Вика, како ќе дојдеш у Скопје, дома не се прибираш. И дојде на ред моето писмо, бидејќи у мое време, по прво одделение, веќе 7 години имавме, и пола од децата во градинка знаеа да пишуваат. И еден ден доаѓа татко ми и вика, има писмо за тебе у сандуче, го најдов. И на еден бел лист, едно фино сладко дете што се дружев со него во група, напишал Филип сака Маја. Ете, тоа беше моето љубовно писмо што го добив тогаш. А инаку не сум имала дечко во војска или не сум имала нешто така многу далеко дечко за да ми пишува писма, нити пак јас сум имала некоја инспирација да напишам. По природа сум практичен човек и мислам дека љубовта повеќе се искажува со допир. Вие може да млатите празна слама по пораки да ми пишувате колку многу ме сакате, ама јас сакам некако вака да се почувствуваме вака физички. Или да ми купите нешто, нема да се навредам, да ми покажете дека ме сакате, нема стварно да се увредам. И сега доживувам ренесанса на 40 и кусур години, се допишувам со еден далеку и од нигде никаде, добивам слика, како беше курот. А за жената кој ќе прати како се вика? Смислете ми име. И ја, прв пат во живот добивам вакво нешто. И сега што да му кажам, супер, да, нешто. И ја, И он ми вика, шома, прати ми и ти нешто. Како нема шанси да се сликаме, никој што живот не сум се сликала. Да, ама, после усовршив све. Викам, ја у живот не сум се сликала.
Ама викам, ќе се сликам. Се сликам и гледам, си го гледам клиторисов на телефон, викам, леле, ама е грозно ова. Како им се свиѓа на мажи ова небе? Викам, ја кидам у радио, на работа ќе се консултирам со колегиве. Сликана, демек, сама. И одам, викам, дечки, јас се сликав дома, ај, нешто да ми ги средите сликиве, не можам вакви да ги праќам. И се ови, кој да ти ги среди? Па никој, кој сака од вас? Еден неќе, друг неќе, еден колега вика, да, јас вам ќе ти си средам. Тоа беше фотосесија, тоа се покрена нешто, еден мувмент, тоа стана едно движење. Секој трет ден ја има фотосесија у студио со колегите, еден, ваму намести се светлото, ваму држи ги вака, па она напред, па облечеке се со кошулава, со прслукот само да го сликаме. Тоа беше многу убаво. Викам, беше затоа што сега сме многу редуцирани во студио заради коронава. Пола од колегите не ми доаѓаат на работа. Но се надевам дека наскоро ќе се вратиме и ќе продолжиме со нашиот мувмент. Иначе сега на крај што да ви кажам, као оние мисици некои ги прашаат, а имате ли порака за светот и он јас сакам да имам мир во светот и така натаму, што не знам, љубовта е една сложена работа, но сепак сум за тоа да преидеме во пракса, не у теорија да пишуваме поруки и да си праќаме сликички. Сигурно имав уште нешто да кажам, заборев. И кога ќе пораснам, сакам да бидам убава како Кики. Маја Казакова за Pitch Preach All Stars која ќе правиме. И па сакаме прво да им се заблагодариме на нашите раскажувачки Марина, Елена, Ивана, Елена, Катарина и Маја. Голем аплауз уште еднаш. Многу е тешко да се излезе на сцена и да се зборува посебно во ваков формат. Фала ви многу на сите што настапивте и што се смрзнавте тука сите и вам со нас. После ова ќе одиме во Лакања каде што музика ќе ни пушта Мартина Пенева. Да се заблагодариме како и секогаш на сите други луѓе што работат во позадина за да ги овозможат овие вечери на раскажување женски приказни, значи на Тит и Квина, Тит нашите партнерки и Квина кои што не поддржуваат и сите луѓе што се вклучени во ова. Ви благодариме уште еднаш, навистина сме фасцинирани со тоа што имаме редовна публика дури и на вакви ладни денови, вечери. Навистина ви сме благодарни што дојдовте и се гледаме на некој следен Pitch Preach.